21 октомври 2018 година, во вчерашната заедничка временска прогноза на УХМР и Метеовелес се кажа дека ќе има дестабилизирање на времето и ќе настапи врнежлив период. Некаде ќе бидат врнежите и поизразени. Каде тоа ќе се случува попрецизно, од Управата за хидрометеоролошки работи, специјално за Метеовелес, се јави дежурниот метеоролог Ленче Ризова. Попладне и до крајот на денот ќе се задржи претежно облачно време со повремени врнежи од дожд, кои ќе започнат најпрвин во северните делови. Кон крајот на денот, како и во текот на ноќта, врнежите ќе се прошират и во останатите подрачја, а на места ќе бидат и пообилни. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Максималната температура ќе се движи од 12 до 21 степен. И во наредните два дена ќе се задржи променливо облачно и студено време со повремени локални врнежи од дожд, особено утре. Утринската температура утре изутрина ќе се спушти во интервал од 5 до 10 степени, додека дневната ќе се движи од 12 до 18 степени. Во среда и четврток ќе дува умерен до засилен северен ветер, а повторно затоплување се очекува од петок. Метео, Велес. Метео, Велес.